Добар ден и добродојавте во премиерата новата сезона на Мистериозните папки. Денес за задача ќе имаме да пробаме да го разјасниме еден од најчудните мистерии во историјата на авиацијата. Исчезнувањето на малезискиот лет 317. Исчезнувањето на летот MH370 на Malaysia Airlines останува една од најголемите мистерии во историјата на воздухопловството. Повеќе од една деценија по исчезнувањето на авионот не е пронајдено дефинитивно објаснување и покрај една од најголемите и најскапите операции за пребарување што некогаш била спроведена. Иако истражителите успеле да реконструираат делови од последните часови на летот, многу од најважните прашања остануваат неодговорени, оставајќи простор за научно истражување и за широко распространетите шпекулации. Во ноќта на 8 март 2014 година летот MH370 на Malaysia Airlines полетал меѓународниот аеродром Куала Лумпур кон меѓународниот аеродром во Пекинг. На бордот имало 239 лица, вклучувајќи 227 патници и 12 членови на екипажот. Авионот Boeing 777-200DR се сметал за еден од најбезбедните и најсигурните патнички авиони во употреба и ништо во врска со самиот лет не сугерирало дека нешто необично ќе се случи. Околу 14 минути по почетокот на летот, додека авионот се приближил до границата помеѓу малезиската и виетнамската контрола на воздушен сообраќај, пилотската кабина го емитува она што ќе стане неговата последна позната радиопорака. Malaysian 370, Lampu radar, good morning, climb flight level 250. Morning, level 250, Malaysian 370. Malaysian 370, climb flight level 350. Climb level 350, Malaysian 370. Првиот офицер мирно рекол: "Добра ноќ, малезиски 370." Неколку моменти подоцна транспондерот на авионот престана да емитува. На почетокот ова не го активираше веднаш алармот. Повремено се случуваат прекини во комуникацијата, контролерите првично очекуваа авионот да воспостави контакт со следниот контролерен сектор, но тој повик никогаш не дојде. Војниот радар позна ќе открие дека MH370 не продолжи кон Пекинг. Наместо тоа се чинеше дека направил нагло освртување назад преку малезискиот полуостров пред да одлета врз Андаманското море. После тоа исчезна од војниот радар. Неколку часа никој не знаеше каде е авионот. Како што растеше загриженоста, тимовите за пребарување првично се фокусираа на Јужното Кинеско море, претпоставувајќи дека авионот се урнал во близина на планинската рута. Сепак истражителите наскоро открија уште еден клучен доказ. Иако комуникацијските системи на авионот беа невозможени, еден сателитски терминал на бродот продолжи да разменува автоматски сигнали, познати како ракување со сателит на Интерсат. Овие кратки размени не открија точната локација на авионот, но покажаа дека MH370 останал во воздух приближно 7 часот како исчезнал од радарот. Користејќи овие сателитски сигнали, аналитичарите заклучија дека авионот веројатно летал на југ, во далечениот Јужен Индиски океан, еден од најизолираните делови од вода на земјата. Ова откритие драматично го промени пребарувањето, поместувајќи ги илјадници километри подалеку од местото каде што првично бараа спасувачите. Потрагата што следеше стана една од најголемите во историјата на авиацијата. Повеќе земји распоредија бродови, авиони, подводни возила и софистицирана сонарна опрема на сканирање во океанското дно. Но и покрај големите напори, истражителите не успеа да ги лоцираат главните останки. Првиот потврден пробив се случи повеќе од една година подоцна. Во јули 2015 година голем дел од авионот познат како Фаперон се исфрли на брегот на францускиот остров Рејунион. Експертите потврдија дека припаѓа на MH370. Во текот на следните години неколку дополнителни парчиња остатоци беа откриени по должината на бреговите на Мозамбик, Танзанија и Мадагаскар. Моделите на океански струи сугерираат дека овие фрагменти се во согласност со пат некаде во јужниот дел од Индискиот океан. Дури и со овие докази самиот авион никош не е пронајден. Бидејќи после толку малку физички докази се појавија бројни теории за да се објасни што се случило во тие последни часови. Можеби најшироко дискутираната теорија е дека некој во пилотската кабина намерно го пренасочил авионот. Поддржувачите на ова објаснување посочуваат на низот да настани. Транспондерот бил исклучен, комуникацијата со контрола на летање престанала речиси веднаш потоа, а авионот извршил серија намерни промени на рутата што ви барале човечки придонес. Овие дејствија сугерираат дека авионот не претрпел едноставно неприроден катастрофален ефект. Вниманието често се фокусирало на капетанот Захир Ахмед Шах. Истражителите испитале неговата позадина, финансиски евиденции, личен живот и компјутерска опрема многу детално. Додека некои теоретичари тврдат дека летот може би бил внимателно планиран чин на самоубиство на пилотот, официјалните истраги не пронајде убедливи докази што докажуваат дека тој намерно го предизвикал исчезнувањето. Без снимачите на летот или главните остатоци, теоријата останува можна, но не докажана. Друго објаснување вклучува ненадејна вонредна состојба на авион како што е пожар или брза декомпресија. Според оваа теорија, екипажот може би го вратил авионот назад кон Малезија додека се обидува да стигне до најблиско со двете најдроду. Доколку чат или недостаток на кислород ги онеспособиле сите во авионот можел да продолжи да лета на автопилот се додека не останал без гориво и се урнал во океанот.
Експертите за воздухопловство го сметаат тоа за една од технички поверодостојните сценарија, бидејќи слични несреќи со онеспособеност на екипажа се случили во минатото. Иако ниту едно од нив не се совпаѓа целосно со исчезнувањето на МХ-370. Поврзана теорија сугерира дека електричен пожар можеби ги оневозможил критичните комуникацијски системи, а истовремено го принуди екипажот целосно се фокусира на контролирање на авионот. Доколку ситуацијата брзо се влошила, можеби не можеле да испратат повик за помош. Сепак истражителите не пронашла доволно докази за да потврдат дека таков пожар всушност се случил. Поконтроверзните теории предлагаат дека авионот бил киднапиран. На почетокот на истрагата властите ја разгледале оваа можност сериозно, особено затоа што двајца патници патувале со украдени пасоши. Сепак, истражителите на крајот утврдиле дека тие биле имигранти кои барале азил, а не терористи и никош не се појавиле веродостојни докази што го поврзува летот со терористички организации. Други теории одат многу подалеку од утврдените докази. Некои тврдат дека МХ-370 бил случајно соборен за време на тајна воена операција и дека владите подоцна го криеле она што се случило. Други сугерираат дека авионот слетал во оддалечена воена база или бил заробен како дел од класифицирана разузнавачка операција. Иако овие идеи продолжуваат да циркулираат онлайн, ниеден потврден доказ никош не ги подкрепил, а истражувачите на авиација генерално ги сметаат за многу неверојатни. Можеби неспекулативните објаснувања вклучуваат воздейска активност, димензионални аномалии или други паранормални причини. Овие теории стана популарни во документарци, онлайн форуми и дискусии на социјалните медиуми. Главно затоа што самата мистерија остава простор за имагинација. Една од причините зашто толку многу теории продолжуваат да постојат е извонредниот недостаток на дефинитивни докази. Повеќето воздухопловни несреќи се реконструираат преку снимачни апаратоци за летот, гласовни снимки од пилотската кабина, информација од радарот и испитување на остатоците. Во случајот со МХ-370, истражувачите имаат само фрагменти од остатоци, не целосни радарски апаратоци за телескопски комуникации што откриваат широки патеки на летот, а не прецизни локации. Без самиот авион, на многу прашања едноставно не може да се одговори со сигурност. Дури и денес, напорите за пребарување не се целосно завршени. Напредокот во технологијата за поводно мапирање и обновената анализа на сателитски патоци продолжува да дава надеж дека главните остатоци би можеле да бидат лоцирани. Многу истражувачи веруваат дека пронаоѓањето на авионот е се уште можно, но само ако нивните пребарувања се фокусира на точен дел во огромниот Индиски океан. Повеќе од една деценија подоцна, летот МХ-370 останува една од најголемите нерешени мистерии во областа на авиацијата. Иако неколку теории се вклопуваат во делови од достапните докази, ниту една не може целосно да го објасни секој аспект од исчезнувањето. Додека авионот не се пронајде, неговите снимачи од летот не се вратат, последните моменти од летот и судбината на 239 лица на авионот веројатно ќе останат едно од најтрајните неодговорени прашања во модерната историја.